Детската клиника денеска доби нов инкубатор, но и сервисирање на три останати инкубатори. Компанијата Окта покажа обштествена одговорност и донираше за оваа клиника, каде што навистина на интензивната нега се потребни овие апарати. Пред да разговараме со директорката професор доктор Аспазија Софијанова, предлагам да ја слушнеме изјавата на првиот човек на Окта за донацијата. We as Okta are very happy. Ние како Окта многу сме задоволни од кампањата која што направи вистинска промена на одделението за интензивна нега на детската клиника. Незиниот успех докажа дека постои волја да се помогне кога има потреба од подобрување на нештата и среќни сме што работите се движат во позитивна насока. Сакам да напоменам дека со оглед на одличниот одзив кај граѓаните, компаниите и организациите и реалната потреба од дополнителни донации за овој одел, ја продолжуваме кампањата со надеж дека ќе направиме уште поголема повеќе следната година. Токму така, за важноста на донацијата, но и важноста на инкубаторите за оваа клиника, разговараме со професор Аспазија. Докторке, денеска добивте донација. Колку е важна оваа донација за интензивната нега, пред се за оние новородчиња кои се нели многу порано родени? Посебно ми е задоволство, пред една година дене имавме можност да видиме една многу убава кампања која течеше во соседна Србија, која беше битка за бебе. Може би бевме на еден начин мотивирани од таму, меѓутоа на друг начин дојде самата компанија Окте и нивниот PR да разговара со нас дали можеме и ние да направиме таква кампања за целата држава, почнувајќи се разбира детската клиника. Јас ги прошетав нив на одел за интензивна нега и терапија, знаејќи ги новите проекти кои се отвараат на полето на спасување токму на овие предвремено родени и новородени, кои знаеме колку е важно и колку е сега се почесто и почесто нивната присуство на нашите одделенија. Оно што го договоривме со извршниот директор на Окта, уште во самиот почеток беше токму тоа да се почне со евентуално донација некаква на апаратура, но во исто време се отвори прашањето кое најде на разбирање посебно од оваа компанија, што станува и со оние апарати кои ги имаме, а кои бараат повремено сервисирање, кои се во одлична кондиција и кои можат и понатаму да служат. И мислам дека е одличен пример да се види дека не е само апаратурата како таква, но и нивното сервисирање за кое ние одделуваме голема сума на пара од самата клиника за да ги репарираме, значи да ги направиме повторно во функција, а токму на тоа најмалку се размислува. Овој пат што направивме? Се договоривме за дел првата фаза од самата оваа кампања да оди во правењето, односно поправањето на оние делови кои што се особено важни за децата, бидејќи вие знаете едно предвремено родено има сигурно 10 апарати околу него, не е само инкубаторот. Внатре имаме многу уште останати делови кои се важни за неговата диагностика и следење. Имено перфузори, исто така направија поправка на сите перфузори што ги имаме, инфузомати кои исто така се важни во делењето на терапијата и многу е важно тој момент да се запази бидејќи само самата терапија кај тие деца не е како кај возрасен. Мораме строго да внимаваме за количината, за дозата, за тоа колку милиграми, микрограми даваме од тој лек. А тоа е толку малку, а толку многу за преживување на едно такво предвремено новородено. Колку е најмалото на вашата клиника? Која недела најмалото предвремено родено дете? Дебатираме доста на оваа тема и морам да кажам дека мораме еве токму затоа и да разговараме кои се условите кои можеме ние реално да ги дадеме за да се преживе едно такво предвремено родено, меѓутоа Европа не притиска. Таму она што јас последно го осознав на конгресот во Атина, каде се собравме сите пери неонатолози, е 23-та гестацијска недела. Меѓутоа да бидеме реални. Еве со вакви кампањи можеме да дискутираме дека сме спремни и зрели да имаме толку многу апаратура која е потребна во тој момент за да му го возможиме она што на тоа дете му фали, тоа е утробата на мајката која не може да со ништо да субституирате. Но она што можете да го направите е со овие делови да помогнете да се чувствува безбедно, исто како да се уште зреењето негово трае до 9-тиот месец. Тоа се 3 месеци каде што остануваат овие дечиња кај нас на клиника. Нашето најмало бебенце кое е преживеано е 590 грама или гранично 24-25 гестацијска недела. Го следиме и очекуваме да нема последици, бидејќи тоа е исто така многу важно. Тоа беше и мотивот кога извршниот директор на Окта дојде и виде толку едно такво мало бебе на нашето одделение и го виде ентузијазмот на моите колеги и желбата за негово преживување. И најчесто се тие од одредени бременности кои имале зошто завршиле толку рано.
Така, и кои се најчестите причини, доктор Софијанова? Најчесто се споменуваат инфекциите, ПВД, напел и до бремените жени и до гинеколозите. Да, инфекциите, за жал, се уште водечки во однос на предвремените раѓања, меѓутоа сигурно дека тука има уште многу мултифакториелни работи кои што влијаат за таквото предвремено раѓање, па ќе кажам, во светот ова е сега тренд. Ако порано доста се обраќаше внимание на кардиохирушките и кардиолошките проблематики, сега ова стана навистина тренд, секаде во светот се повеќе и повеќе се раќаат вакви проблематични, критични дечиња кои можеби ќе значат едно дете за една фамилија за цел живот. И тука мораме да бидеме многу внимателни и еве во оваа прилика да истакнам дека толку внимавам и во однос на начинот на раѓање на овие деца, кој исто така клучен, и заедно со гинеколозите околу овој момент, нели, дали е царскиот ред подобар или можеби самото нормално или физиолошко раѓање, ќе кажам дека секогаш да не заборавиме. Физиологијата е онаа која што секогаш ја сакаме кај сите деца, а има и зошто. Се чисти белодробието од течноста која што внатре ја има во утробата на мајката и на тој начин нас не е полесно за работа со тие деца од кога ќе се родат.